Карлито Бриганде од Дебар е Македонецот уапсен за тероризам во Рим. За дебарчанецот, кој порано се викал Вулнет Макелар, има и меѓународна потерница која ја распишале македонските власти поради закана за јавната безбедност, нелегално поседување на оружје и експлозиви и напад врз државни службеници. Бриганде во Италија планирал да замине и да се бори во редовите на Исламската држава и да учествува во напади во Ирак, Сирија, Франција и други европски земји. При неговото приведување, италијанската полиција го претресла домот во кој живеел заедно со бугарка. Заплениле документи и писма на арапски и англиски и мобилни телефони преку кои контактирал со соборци во Ирак. 41-годишниот дебарчанец бил член на поранешната ОНА. Во Рим бил уапсен уште еден македонски државјанин, Абдула Куртиши, кој поседувал фалсификувани патни документи и имал чести контакти со македонскиот Карлито. Италијанските власти издале потерница за 29-годишен тунижанец и соработник на Бриганде, за кој се претпоставува дека веќе се борел во редовите на ИСИС во Ирак.